ние не сме неработници. Ние сме майки, кои ще се гризат от възмините деца. Ние имаме кариери, стакаме се вратиме на работа. Мегуто стакаме децата не бидат безбедни. Изгрижени. Одлуката на владата да го прекине продолжиното породилно отсуство предизвика загриженост кај мајките на бебиња и деца до 6 години. Укинувањето на оваа мерка и враќањето на работа од 23 септември ќе ги принуди да дадат отказ од работа бидејќи нема кој да им ги чува децата, кажаа присутните на протестот. Во дел од градинките велат дека нема место, а децата се долго време на листа на чекање. Дополнително велат дека нејасно е како мерката се окинува, токму во есенскиот период кога самото Министерство за здравство очекува нов бран од новозаразени од коронавирусот. Детето има една година, ми има детето. Значи се уште не е запишено во градинка, а во среда, јас сум здравствен работник во клиника за токсикологија, мислам дека треба да почнам да работам како здравствен работник. Значи детето ми беше на листа на чекање од 13 месеци ми е на листа на чекање, се уште не сум известен. И треба да го оставам дома на не знам на кого. Треба да го земам со мене на работа. Јас сум мајка, значи на две деца. Едното има 6 години, сега треба да тргне во училиште, а другото ми е 10 месеци бебе. Значи јас се ако тргнам на работа 23-ти, ќе треба да ќе нема кој поголемото дете да ми го чува. Меѓу присутните имаше и мајки на предвреме родени бибиња кои што се загрижени да ги пуштат децата во градинка во време на епидемија со оглед на тоа што велат дека нивните деца имаат кревок имунитет, а нема кој да им ги чува. Порачуваат дека надлежните треба да обрнат внимание и на овие категории на деца. Уште еднаш ја повикаа владата да ја поништи одлуката, а породилното отсуство да биде продолжено до крајот на годинава. Како ќе се запазат протоколите и зошто истите се сменети кога согласно истите е заклучено дека безбедна група за деца од 0 до 2 години е од 0 до 2 години е да се по 6 во група, а не 12. Периодот на адаптација за бебе да тргне во градинка не е една недела, туку е во најмала рака еден месец. Кога ќе бидат повторни уписи за оние деца чии мајки за време на уписите беа на породилно отсуство? Дел од нив отстапија место на оние на кои што им е попотребно. Владата пак претходно соопшти дека нема ништо спорно во одлуката мајките да се вратат на работа. Велат дека со отворањето на градинките мерката ја губи смислата. Од ресорното министерство тврдат дека градинките имаат капацитет да ги згрижат децата согласно мерките за заштита од коронавирусот. Дел од мајките за време на протестот беа повикани на средба во владата на која што им било кажано дека ќе ги разгледаат нивните барања. Инаку петицијата за поништување на владината одлука ја подпишале над 3000 мајки кои на протестот симболично оставија празни бебешки шишиња пред владината зграда.